Се наоѓаме на преводот во село Стамер, каде што во изградба е параклис, како што може да видиме овде на таблата, Свети Петар и Павле, ќе го носи името. Тоа значи дека наскоро ќе биде осветен. Како што гледаме, напредуваат работите и ќе поразговараме со дел од мајсторите кои ќе ни кажат нешто за самото здание. Еве, тука е Зоран Димитровски, човекот кој го изгради, благодарение на него поточно е изграден храмот во село Стамер пред 3 години, ако не се лажам. Ова е второ ваше здание на кое започнувате од почеток. Да кажеме нешто за него. Иницијативата беше лично моја, заедно со луѓето кои што имаат тука индивидуални викендици, се договоривме да направиме мал параклис кој што е прв од ваков вид во Источна Македонија и пошироко. Значи, успеавме да направиме досега кај што сме стигнати. Па верувам дека до самиот ден Свети Петар и Павле ќе биде сѐ готово. Благодарение на сите донатори што донираа за параклисот, благодарение на самите нас како сопственици на индивидуални викендици и населението на село Стамер. Така, иако во повеќе наврати рековте дека не барате помош, но сигурно ќе ви биде пак потребно нешто минимално. Па да, некои минимални работи ќе бидат потребни, меѓутоа ќе се снајдеме. Кој е во можност може да донира, кој не, ќе се снаодиме. Така, јас ви благодарам и ви посакувам многу успех. Благодариме на вас.